Денеска во Националната установа Центар за култура Бели Мугри беше промовиран новиот роман за деца од авторот Трајче Кацаров, кој носи наслов Мечето Мериум. Роман кој е пишуван во духот на романите во кои се бара во светот да завладеат разумот, срцето и вистината. Авторот Кацаров денеска пред учениците од основните училишта го промовираше својот најнов роман и објасни темата која што ја содржи оваа книга. Во приказната Мечето Мериум станува збор за едно мече кое што е родено во циркуски кафез. Но може ли мече да биде родено во циркуски кафез, а да нема мајка и да нема татко? Не може, така ли? Мечето Мериум има мајка и има и татко, кои што во циркусот изведуваат циркуски точки. Е, токму ова мече Мериум, за кое што јас пишував, е мечето кое што татко му и мајка му се циркуски артисти. Мајката и таткото на мечето Мериум, всушност, има циркуска точка, која што топло ја поздравува публиката, поготово децата. Но, како што кај нас сите, и вие малите, па како и вашите родители, сакат да имат, да бидат слободни, всушност да не живеат во кафез, да не робуват некому, така и мечето Ум еден ден решило да го напушти животот ропски, просто речено, всушност да помогне на мајка му и на татко му да избегат од циркуските кафези, бидејќи мечките и животните во циркусот, покрај тоа што ќе излезат на сцената да одиграт својата артистичка, да речем, својата ролја, тие понатаму после живеат во кафез. Промоцијата на оваа книга се одржа во рамки на потпишувањето на договорот помеѓу Националната установа Центар за култура Бели Мугри Кочани и Центарот за култура Ацо Шопов од Штип.